Чајле, гостиварско село со околу 5000 жители, барем на хартија. Неформално е поделено на старо и ново Чајле. Во двата дела, заедно на референдумот гласале едва 20% од жителите со право на глас. Уне мереме бусије да ме блекторије. Че 4 вечи мереме блекторије да ме бусије. Че ќе одалими, е да уне кетно ке комнишува при доре кето ум. Кому ше фамилија, кому школуват мит. Капас е сапе, дес капас е сапе. Сточарот Минсур вели дека гласал, а ако треба ќе излези на парламентарни избори кои се во најава. Уне, меѓу фамилијен теме гласета, еде, едаш пр по. Се невена влена е джон, ме хин Европ. Мену ка хин Европ не аз джон, скена е сапио, скена, лугари скена. Пеш мена дигму Европа, кето чајре ска. Селото Чајле е родно место на еден од подпредседателите на Собранието, Весел Мемеди, а Собранието беше овластениот предлагач на референдумот. Затоа го побаравме Мемеди да го прашаме зошто беше слаб одзивот во Чајле. Но господинот Мемеди, кој што до пред малку пиеше кафе во оваа кафетерија, кога го забележа пристигнувањето на нашата екипа, го напушти локалот, а потоа и не одговори на нашите повици. Но Чајле има и гостопримливи домакини. О, сие од некретари! Сина Нелези, председател на местната заедница, е почитуван од соселаните. Тој се понуди да ни ја покаже причината за слабата излезност. Сит мориш, че ќе шпеје мове и он на Аустри, то дија кта шпејат, кта јон Джермани, то јон кта Джермани, кта јон Звичар, че ајн дед шофи нанди на тонон ќетер, то јон исто на Аустри, ќе та шпејат, та јон дјисмо дешкојм кетру, ќе дву казвам, дјис мргимтари, сит зон шпиктов не радија ска, дјис јон шпејат мшијан, кит јон мшијан. Дента кога бевме во Чајле, пристигна донација до иселениците, кои освен камион за собирање отпад, пратиле и авер. Унком буа пидаќе, Шон, еда тама кан скај прѓиѓен. Шон ти ќе он ларк пи амбасаде сто, кан ичин, дичин километре, еде паратар си ну кан во ту. А тама зане не прѓиѓе. Дивве партит политике че јон, се нук е вендосин, че кур тиен, маргинтарен, пушиме, кто не, то во тој, прѓиѓо се гласан, даш пр парламентарен, даш локален, даш по референдум, чи тиен мат мир, чи тадинен е резултат. Политиката честопати се поистоветува со партија Шах, а за да се стигне до мат, за почеток потребно е да се имаат сите фигури на број. Прва тачка, не издагајте што многу лажу политичари, не лажат 25 години. Второ, нема луѓе. Ја, например, земи мене ме обзир, све суми ван. Само ја и баба смо кучи. И кој ќе излегуват? Од кога барате гласови? Ја гласам лично стално. Ел тоа сум дужен да гласам и по вера и по све. Мора дужен си да даш глас. Али си тоа сум без воля, ја више без воля гласам. Само што морам да гласам, иначе не би излагал никак. Најлошо го рачунаме сега што направил народот. Тоа не е направен поединци. Може некои поединци, некои муабет префрли двака така. Излагај за инат, не излагај за инат. Ама ние инат што го правиме за себе, моме. Не за никого друго. Утре да биде пак референдум, нема да се случи ова што се случи некој. А зошто се случи некој? Ја го гледам све со страна некој. И тоа политичарите, не ја, ја не знам да правим такви далавери. Политиците, за инат од нега, за инат од овај, за инат од овај. А инатот ќе го платимо ми сите. Чајле го напуштивме со телефонски повик од Весел Мемеди. За него не е пристојно подпредседател на Собранието да дава изјава во село.
продолживме кон Струмичко Гечерлија, село во Обштина Босилово, со излезност на референдумот од само 15%. Местото јонака има едва и 373 жители, а на референдумот гласале само 45 мина или 15%. Иако споделуваат исти животни проблеми, мештаните се длабоко поделени во политичките ставови. Омро е македонска партија, СДС од некои си никакви тама. Чисто македонска партија е. Пати македонска. Социјал-демократска за сите што мислам. Лажеш. Не. И тие лажат, и ти лажат. Така се те научили. Не, не, не. Тие се дарбли да лажат. Тие не беа Омро, тие беа гревисти, а паша. Да. Грешка. Кај не те е страм така да говори. Јас сега ги носам. Не си дете. Јас одам секој ден, два дена у неделата одам. Од тие споменици со плювам. Зашо тие споменици? А да родо го не си цениш потеглото на старта, ти каси, така си роден, не си от... И са шо са? Не миш от стари, ништо. Су ново дошо имаш ти и са променна, шо? Не шо променна. Кажеш ти? Додека едни се расправаат, други и таат на нива. И тие се со спротивни ставови. Еми сега не може, јас ка се викам Илија, да се викам Алија. Свајкаш? Не може? Не може това? Не. Не е безлиза. Не е безлиза. Зошто? Зошто ја така? Вот и гледам, нема се на бетери. Се од лошо по лошо. Јас не излезех да гласам, ради што не знае кој ден ќе гласат. Ама, как и бидеме со Европа, беќе и производството ќе крене по лошо. Ако има избори, ќе гласате сега во ноември? Ќе гласам. Ќе гласам, ако има избори. Ама јас мислам нема ни потреба за избор. Од Гечерлија одиме кон Мокрино, село апсолутен рекордер по ниска излезност на референдумот во општината со најнизок одзив, Ново село. Во Мокрино гласале само 10% за запишаните избирачи, а во цела општина 17. Живописна природа и убави куки го красат ова место, но улиците се празни. Тука пензионерските денови ги минува Томе Георгиев, кој има свое објаснување зошто треба да се прифати договорот со Грција. Јас како мислам, а можда не сум во право, прибидејќи, ние на бугарите да не им даваме пари, побува е оваа верзија. А народу не може да се спречи со тие мали плати. Барам ќе си одат слободно, без да се мачат да вадат бугарски пасуши и едно. А иначе, тука се слабо виза, нема народ нема. Ке излезете на гласање на парламентарни избори, ако има еве во јас излевам секак. Без, само и на народу, и ќе му дојде вече преку глава и тоа гласане. За името ми са име, както Турчину бил 500 години не е минил име и са што в НАТО. В НАТО треба да плаќаме, уш толку ќе и сиромашки станат народу. И земјоделецот Јован е против договорот. Не, не гласи. Скоро цел ден бех по полето. Работа пребеше има и за това нема ред. А што мислите за договорот? Треба да се поддржи или? Не треба. Зашто? И това е играчки. Зашто? Има потреба. Во сите три села со слаба излезност на референдумот, ни кажа дека по печалбарите, ние сме први гости што ги посетиле во последниот период. Затоа и не треба да чуди што наспроти бистрината на изворите во Мокрино е матноста во ставовите на жителите за насоката во која треба да се движи државата.